Зборувам со Гордана Војнеска, уредник во издавачката Куќа култура. Добро утро. Навистина имаме убав повод и тема за разговор. Да, да. Како сте ми? Добри, добри, добри. Ова мислам понеделничко утро, малце ненаспани, нели? Да, но... сите некако малку шуби дуби. Па добро. Ама тоа е заради што е прв па нов работен ден. Ќе влеземе во колосек, што викаме. Да, да, да. Верувам дека кај вас е се подредено како што треба за годинешното издание на сајмот на книга кој што вие си го организирате. 15-ти на години веќе тоа го правите, така ли? Па добро, и над 15 години е, веќе тоа е во тек, значи почна на 17 ноември, ќе трае до 28 ноември. Тоа е вообичаено, мислам, нашите колеги се нормално на работните позиции да ги дочекаат читателите, купувачите, да им одберат најдобри книги, најдобри пакети што можат. Што за читателите значи овој сајм, кој што вие си го правите? Да, за читателите на овој сајм значи можност да дојдат до по книги со попуст. Многу интересен има овој сајм, скалест сајм, со тоа што ако купат една книга добива 10%. Ако купат две книги добива 20%. Ако купат три книги 30%, четири книги 40%, пет книги и над пет книги, значи 6, 7, 8, 9, 10, да, кои што сака да ги одберат, со 50%. Што е одлична можност, нели, да се разбогатат да, домашната да библиотека. Да. И овие есенски, зимски денови, кај што сме дома, нели, нон-стоп, да ја поминеме со книга. Јас реков, да, интересувањето кај нашите гледачи навистина големо за книгите кои што ние ги делиме во соработка со издавачките кути, нели, во текот на нашата утринска програма. О ваши изданија, се договоривме веќе следната недела, ќе имаме можности на нашите гледачи да им поделиме. Рековме, сајмот е веќе во тек. Како сте задоволни, како оваа година го прифаќаат луѓето, посетеноста, колку се заинтересирани? Па добро, одлично, одлично оди, со тоа што за да ја намалиме посетеноста во книжарница, нели, со ковид мерките, имаме и онлайн продажба која што одлично оди. Морам да ги пофалам луѓето дека се одговорни и повеќе нарачуваат онлайн отколку да доаѓаат, нели, во книжарниците. Да, так. Да не се прават големи гушви. Так, има и посетители во книжарницата, се разбира дека нормално. Има, но убава е, навистина изненадува фактот дека луѓето се самодисциплинирани и купуваат онлайн. Купуваат онлайн, тоа може да го направат на вашата... На нашата веб страница kultura.com.mk. Таму ги имаат и сите нови изданија, што е сите ново, нови, верувам, да, сите информации. Да, сите. Комуницирате, предпоставам, и на социјалните мрежи. Тоа е секојдневие, тоа не треба ни да прашам да ме најдат. Сајмот е секогаш повод и да се промовираат нови наслови. Да. Верувам го користите тој повод. Се разбира, се разбира. Оваа година нов наслов, мислам, ја издадов на книгата «Жените од замокот Лафает». Тоа е една прекрасна, тоа е најисчекуваната книга во 2021 година. Тоа е еден историски роман за три историски епохи, одсликан преку животите на трите хероини во книгата. Основачот на замокот, благородничката Адриана, нејзината наследничка во подоцнежните години Беатрис, патем која била баронеса, и учителката, односно наставничка по француски и уметност, Марта, која што го отсликува времето во Втората светска војна. Успева ли Македонија да ги следи светските трендови, бестселерите и да им ги донесеме на читателите во вистинско време, брзо? Да, да, на вистина успева. Вие како култура... Да, да, се разбира дека ние следиме кутја трендовите и гледаме што е она што се бара, нели, во светот, и веднаш одиме на тоа да ги набавиме, нели, книгите, мислам, да ги откупиме авторските договори, со тоа што има и голема, мислам, имаме многу издавачки кути во Македонија, да, и сите се трудат да бидат ексклузивни, да, ексклузивни, се разбира. Борбата е голема, а? Па голема е, голема е. Сега во моментов, мислам, е голема борбата, точно. Што сака сега овој денешен народ да чита во ова ново време? На што да, се насочени? Да, добро, читателите се еклектични. А може некој наслов да... Да, да, еклектични се. Они сакат многу, овој, кажи го, да, различна литература. Сакат од историски романи. Например, култура е позната по историските романи од Гортнер. Тоа се...
исповета на Катерина Медичи, Ватиканската принцеза, книгата за Марија Николаевна Романова, завештанието, односно последната кралица, тоа е за последната шпанска кралица Изабела, Хуана де Лока. Она е прогласена и за луда од страната на низиниот татко, за да го превземе престолот. Така. Ни донесовте две читива кои што ќе бидат, ќе има можност да нашите гледачи следната недела да ги добијат во оние јавувања, а сега ќе искористам приликата, односно присуството ваше, нели да ги презентираме и веќе од следната недела да не додадат забуна ќе можат да добијат некои од нашите гледачи кои што ќе се јават некои од овие книги. Да, тоа се двете книги од авторката Сали Руни. Еве, дај само јас ќе ги покажам ако успеам, добро? Да. Разговори со пријатели и нормални луѓе. Така. Зошто баш овие, ајде? Зошто баш овие? Овие се книги со современа содржина. Во нив се раскажува она што го мори секој човек, нели? Односот кон пријателите, односот кон колегите, односот кон луѓето што првпат ги среќаваат на улица, односот со домашните. Значи авторката е беспрекорна во нејзините објаснувања, во нејзините психолошки филозофски погледи и двете книги, Разговори со пријатели е нејзината прва книга, а Нормални луѓе е нејзината втора книга, за која што има и серија, мислам, младите читатели веќе знаат и книгата и серијата и се прогласени за најдобри книги на годината. Ова е 2017-та издадена Разговори со пријатели. Е буквално најдобра книга на годината во сите можни списанија, од New York Times до People, до Oprah магазин. Значи, буквално сите се воодушевени од начинот на кој што Сали Руни пишува. Па е и убава можност и на вашите гледачи нормално да добијат подарок од издавачката Куќа Култура и да видат што е кажано во книгите и што пишува Сали Руни. Така, за вас е многу кажано, веќе како што гледам и 75 години траете и верувам уште многу, затоа што луѓето и покрај новото време дигитално сакаат да читаат, ќе се адаптираме на дигиталното време, но во секој случај убаво е кога држиме книга во рака. Се разбира. Имаше многу овој најави на аудио книги, на дигитални книги, но некако сето тоа луѓето го тргна на страна повторно. Сите некако пробавме, онлайн чекај ќе читам, ама не е тоа. Добро, убаво се наоѓа за летните одмори, за да не носите многу книги, нели бидејќи багажот да не тежи. Да. И заради тоа со лаптоповите, односно со ридерите, тука единствена можност, нели, дигиталните примероци да бидат поатрактивни. Така. Иначе во секој друг поглед, еве, вие имате убаво дека во дневна собата со библиотека. Ја полниме полека. Секој човек би сакал да има убаво катче со убава книга. Така е. Ви благодарам уште еднаш за доното време. Јас уште еднаш ќе подсетам, до 28 ноември ви трае сајмот во издавачката Куќа Култура. Можете да се обратите, како што спомнавме кај нив, можете и онлайн да се искористите попусти, оне скалец попуст кој што го споменавме. Колку повеќе книги купувате, толку поголем е попустот. Е да, само извинете, морам да додадам дека македонските писатели имаат фиксен попуст до 30%. Аха, добро. Ќе ве чекаме пак во студио. Со сите секогаш, новитети, секогаш на располагање за вас време. Ние сме тука да дојдеме. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас.